Србија е завиена во црно и во шок од како вчера тинејџер отвори оган во училиштето, позади мене и уби 9 лица, а други 6 се повредени, од кои 2 се во критична состојба. Обвинителството работи на откривање на мотивот. Верзијата е дека делото е извршено, бидејќи тој бил игнориран за време на одморите и екскурзиите. Малолетникот имал список од 15 деца и наставници кои требало да бидат убиени. За време на сослушувањето во полиција изјави дека пукал, бидејќи, цитирам, сум психопат и треба да се смирам. Утрово разговаравме со еден од учениците од четврто одделение кој го слушнал пукањето. Чудно е, че школу поред места на кој што се десило, некако се нереално осеќам, баш непријатно и тешко е, стварно. Па добро, дека ми сме имали тај први час и тоа се десило на крају, само сме чули пуцњаво и овај и пробитно не сме знали дали стварно школа, дакле и онда се кренули да нас стави ученици и да нас затварају, мислам практично да нас држат ученицама. И ту сме веќе сватили да нешто не е во реду, па сме прво чули да е домар погоден. И онда овај после тога едноставно само е кулминирало се полако, полако се постоело горе и онда се раздржале едно пола сата во школи. Во голем дел од училиштето денеска настава нема, а одржан беше и протестен марш, бидејќи барајќи оставка од Министерот за образование. Јовица Пауновски, ТВ21, Белград, Србија.